Колегите од Телма поставија прашање токму до Александар Јанев, која е причината зашто не биле испратени во дискотеката Пулс пазарен инспектор, трудов инспектор и УJП, затоа што обично кога се прават вакви акциски контроли, се бара асистенција од овие инспекторати. Зашто тоа не било направено? Краткиот одговор од Јанев беше дека било тајна, доверлива информација која што не можел да ја сподели. Сето ова кое што вечерва се случува, според мене ќе биде, би требало да биде и мора да биде една увертира во една поширока истрага, односно дополнително проширување на истрагата, затоа што овие луѓе кои што постапиле или не постапиле таа вечер на онаков начин како што требало или не требало, добиле наредба од некој. Не може да не биде одговорен тој кој што ја дал наредбата, тој Да, тоа кој што го ги збориме направил, постојано. да, тие дополнителни пропусти, дал наредба, на пример, да се затвори вратата. Значи, мора да има одговорност за сите, пошто се работи за најголема трагедија во историјата на оваа држава, трагедија во која што 62 млади лица го загубија својот живот, на 200, мислам дека беа повредени. Така да, ова не може да помине туку така. Впрочем, оваа истрага и овој случај ќе биде тест еден за капацитетот за државност на македонскиот народ и на институциите тука. И мислам дека оние обвинители кои што се чесни и искрени и се влезени во борбата со чисто срце, затоа што ја сакаат правото и правдата, ги сакаат искрено, мислам дека тие настапија на сцена и надвор од оние насоки кои што можеби ги добивале и притисоци кои што ги имале и закани, постапија и секоја им чест.